Адвокатот на Артан Груби денеска бил во обвинителството на увид во документацијата за предметот Државна лотарија, во кој Груби е второ осомничен. Додека не заврши увидот во документацијата, осомничениот, поранешен вицепремиер, нема да се изјаснува и да дава исказ пред обвинител, ни изјави телефонски адвокатот Гоце Ристовски. Тој не сакаше да прецизира колку ќе трае увидот во документацијата на одбраната. До тогаш Груби е во притвор, ама домашен, со полициско обезбедување. Домашниот притвор за Груби по 14-месечно бегство му го определи Кривичниот суд по барање на обвинителството, кое се повика на информации од МВР и АНБ за безбедносен ризик врз поранешниот и до понеделник избеган функционер. Во судот нема нови активности поврзани со предметот, ниту пак жалби, бидејќи судот го определи домашниот притвор со позитивно мислење и на одбраната и на обвинителството. Груби натаму е топ тема во јавната дебата за ефикасноста на правдата во Македонија, а осомничен е за дело проневера во служба, затоа што во 2023 година водел седница на влада како акционерско собрание на Државна лотарија и предложил на гласање одлуки кои се во надлежност на управниот и надзорниот одбор на лотарија. Со одлуката е почната набавка на ВЛТ апарати и друга опрема за облажување, а според пријавата, штетата е над 8 милиони евра. И додека тој е во притвор, вратен во татковината уште во понеделник рано сабајле, неговата слика и меѓународна потерница сѐ уште е на веб-сајтот на МВР во делот за потраги.